kalan şık hali devam edecekse ve dükkana dönmeyi düşünmüyorsa yerini birini alacak. Bize kafada orta sınıf ev kadını kafası vardır. Dedikodu denmez buna. Yüzüne karşı da söylüyorum. Hani sırtını dayayacak bir erkek bulur bulmaz işi gücü bırakan kadınlar vardır ya, günü birinde boşandıklarında da ne yapacaklarını şaşırırlar. Ja se vrtam okolo prodavnicata kako bude. Nema mesta za parking. Ова утренска получасовна тура на барање место за паркинг не излудува. Залудно. Ако добивам напад на хистерија, што ќе се случи? Ќе потрчаат ли продавачот или ќе джиновичарот на помош? Освен тоа, каква користи да потрчаат? Поради тоа се трудам да не ме фати паника. Токму во тој момент, додека се обидува да се убедам себе си во врска со паниката, еден човек се отвара вратата од автомобилот. Еј, мил Господ, како што велат, додека не ти се стемни сосема, нема ни да ти се раздени. Хуан Антонио, односно мојот Фофо, од пред две недели е лудо заљубен. Лудо во вистинска смисла на зборот. Се запознале во Шиле, каде што Фофо отиде за викенд. Всушност, и тоа што не се запознале порано, и тоа што не се запознале во Истанбул, туку во Шиле е неверојатно. Како и да е, ете, се запознали и се заљубили. Алфонсо продава во Шпанскиот културен центар, а Фофо? Фофо навидно ми помага во продавницата. Всушност, до пред две недели на вистина ми помагаше, а не бидам неправедни. Сега не можам ниту лицата да му го видам. Секако дома се сеќаваме кога доаѓа да се пресовлече, но ете, само толку. Нема да излажам ако кажам дека за две недели едва искако зборале вкупно 20 на минути. Откако Фофо се претвори во заљубена пеперуга, секој ден јас ја отворам продавницата. Ова значи дека секој утро станувам рано и како последица на тоа секоја вечер изморена се фрлам во постелата. Накратко речено, нема повеќе средби со пријатели или ноќен живот. Во последно време, ниту со Лале не сум се видела како што треба. Добро е што си ја сакам работата. Всушност, повеќе ја сакам кога не бе принудена 10 часа да бидам прикована во продавницата. Што може да биде по-природно од тоа некој што сака да чита детективски романи, да сака и да продава детективски романи, велеше Фофо. Впрочем, и јас го мислев истото кога отворав продавница. Вистината си е вистина. Благодарение на својата сакана продавница го познавам секој читател на детективски романи што живее во Истанбул или што поминува из Истанбул или низ Куледиве. Пред 3 години, кога отворив продавницата, еден од моите први клиенти беше Мик Джеген. Прво, не може да ви поверувам на своите очи. Многу се возбудив. Не му поборав автограм, тешко ми беше да се поздржам, но не предложив ниту да се фотографирам. Други се пребрав дека не го познавам. Лале многу ме задеваше за тоа. Понекогаш те потфаќа тој германскиот Дунаев, ми рече. Мислам дека не ме потфаќа германскиот Дунаев, туку мојата глупавост. Внимавајте се. Ќе ви кажам причината зошто се пребрав дека не го познавав Мик Джеген. Бидејќи не одговара на сериозноста на една деловна жена. На почетокот кога отворив продавницата се замислував дека сум Гулен Сабанџи. Добро што оваа моја замисла не траеше долго. Секако ако човек работи 10 часа на ден како физички работник, може да се замисли единствено како чистачката госпоѓа Хава. Сепак, многу сум помирна отколку порано. Ем подобро ја научив работата, ем немам толкови финансиски проблеми. Всушност планирам да разговарам со Фофо. Ако продолжи со оваа глупава заљубена состојба, ако не мисли да се врати во продавницата, ќе вработам некој друг на неговото место. Нашиот Фофо има памет како нашите домаќинки од средната класа. Ова не може да се нарече озборување, јас ова му го кажувам и в лице. Нели има жени што кога ќе најдат маж на кого може да си го потрат грбот и оставаат работата? И кога еден ден ќе се разведат, не знаат што да прават. Ова нема прв случај на Фофо. Кога се запознавме пред безмалку 2 години, тој во својата родна Гранада се заљуби во еден турчин и дошол по него во Испанија. Ја напуштил работата, пограбнал ранецот и рипнал во авион. Неговото момче Али беше адвокат што носеше вратобраска. Дури помислата на тоа те тера да се наежиш. Колку ли можеше да потрае врската на Фофо со еден ваков тип? Секогаш велам, сепак добро издржа. Речи си една година беше заедно со тој човек. Човекот криеше од своите пријатели дека одржува врска со Фофо. А Фофо, не знам од која причина, многу сакаше да се запознае со неговите пријатели со вратоврски. Правеше упади во неговата канцеларија.
не за да то знае дали го изневерува, туку за да види или да запознае некој негов пријател. Јас и Лале, кај дај ке полудев од него. Особено последните денови од неговата врска беа катастрофа. Фофо постојано седеше дома и ги гледаше турските телевизиски програми. Навистина имаше корист. Го научи турскиот јазик. Сега зборува со искривен телевизиски турски јазик велики «Здраво момци, денес сум бомба» или «Внимавајте на себе, но ако секој што гледа телевизија го разбере». Кога предродивме на волјата на речен на Али, всъщност нашиот живот се беше среден. Фофо се пресели во мојот стан и почна да работи во продавницата. Мојот Фофо, мало дете во однос на живота. Да видиме сега што ќе доживее со овој човек. Две недели нема мир. Се уште не се запозна со неговиот сакан. При кратките средби го распрашува Фофо, но како иде? Сега тој е заливен маш, не може да му се верува на зборот. И Лале е загрижена, иако се обидува да не забележи. И вели, ама се претвори во турчинка, и тоа турчинка мајка на машко дете. Јас мислам дека не знае што зборува. Ебале таа самата е многу поинаква. Сушто загрижени сме, бидејќи двете добро го познававме Фофо. Знаевме како се занесува и како се запушта себе си. Повеќе од загрижена. Во последно време ми попуштија нервите. Ете, поради тоа се нервирам што не можам да најдам место за паркирање. Нашата издавачка куќа ја организира, а тоа е дека ова е веројатно една од најпријатните промоции каде што барем јас така се чувствував. Поминав можеби поради тоа што ретко седам на првиот ред, сега седам на првиот ред и може би тоа ми е чувството, но ако и вие сте имали нешто приближено тоа, веројатно е вистина. Е сега, како што кажа и Марија, ова е еден вид изненадување, бидејќи ЕСМКАН Владимир Монца ми издаде поимнема за ова што сега ќе се случува, бидејќи судбината сакаше Монца вака баш детективска приказна да ни направи денеска од денот. Го пропушти утрина првиот лет од Туркиш Ерлайнс кон Скопје, но го фати вистинскиот, малку се бркавме по мейловиве, но еве драго ми е што ЕСМКАН е тука со нас денеска. И јас си благодарам поради тоа што покрај сите овие читања што има во Турција, во Германија и на сепаде, најде време и Македонија да се најде на низината агенда. Издавачката Куќа Антон е веќе 17-та година, нема доделена ниту една награда. И долго време се мислевме дали воопшто е потребно, бидејќи имам навистина многу награди и којето и критериум кој што нели се доделуваат наградите, секој чувствува дека тој треба да не ја добие награди и така натаму и така натаму. На крај решивме дека е наједноставно и најмерлива категорија бројот на продадени примераци. Нашите статистики покажуваат дека оваа книга е најпродавана во изминатата година во нашата издавачка куќа. И затоа решивме нејзиното одвајање овде лично да го закитиме и со таков вид на награда, награда Попстар, како што се вика и нашиот фестивал. Но исто времено јас оцекувам што наградите сум гледал двојно, дека тоа се многу интимни авторите најчесто скржево си ги носат дома, ќе ги стават на нека витрина и се само мирни. Ние сакаме многу поразлично да го направиме сето ова, бидејќи книгата станала популярна поради токму поради читателите, поради бројноста на читателите. Сметаме дека наградата треба како награда да остане во нејзиното сеќавање, во нејзината биографија, но исто време да ја сподели со нас, со читателите. И затоа наградата која што ќе доделиме ќе биде во форма на торта и веднаш после завршувањето на подпишувањето на книгите, значи ќе има можност ЕСМКАН Айкон, доколку сака да ја подели со нас, овој пат на вистина буквално да ја сподели својата награда со оние поради кои што ја добила, односно читателите.